Добар ден, почитувани. Петок, 1. септември, ден кога започнува учебната година, но исто така е и ден кој што е веќе го одбележи почетокот на една манифестација, старо-нова манифестација, а тоа е Прилеп Биер Викенд, односно пивскиот фестивал кој што ќе стартува оваа година со месец и пол задоцнување. Но она што ние денеска ќе говориме во нашето студио, станува збор за една манифестација што исто така се одржува викендов, но која што ќе предизвика големо внимание, особено кај оние кои што се гастрономи или кои што се почитувачи на храната произведена на нашето поднебје, во нашиот регион, а особено кога станува збор за млеко, млечни производи, преработки од зеленчук и така натаму. Станува збор за вториот поред саем Млеко 2023 оваа година, кој што е наречен Вкусот на ливадите. Ќе се организира како и ланската година во околината на градскиот сад. Верувам дека и годинава ќе има многу почитувачи на храната и исто така луѓе кои што учествуваат во преработката на храната. Со мене тука е мојот пријател, мојот драг пријател и колега по работа во однос на преработката на храна. Тоа е Филип Димковски, член на Slow Food Македонија, односно член на организацијата Slow Food Прилеп, со кого ќе поразговараме за се она што ќе се случува на сајамот Млеко 2023. Најпрво, топло добре дојде во нашето студио. Мило ми е што си со нас, што ќе споделиме искуства и што ќе најавиме нешто што верувам дека ќе предизвика големо внимание кај прилепчани и сите оние кои што ќе бидат присутни, бидејќи овој пивски викенд ќе има луѓе од цела Македонија. Јас благодарам за поканата и за топлото добре дојде. Во Радио Пела сум секогаш како дома, така се чувствувам и што и да правам, на крајот пак треба да дојдам тука и да кажам. А од името на Slow Food Македонија и од името на Slow Food Прилеп благодариме што постојано сте наша медиумска поддршка и што верно ги следите и проследувате сите оние настани активности што се реализираат. Така што, еве, по втор пат во Прилеп се случува Млеко 2023, Вкусот на ливадите, манифестација која има за цел да го промовира македонското производство на млеко и млечни производи. Не е ни чудо што ова е една најстара манифестација од ваков карактер во рамките на Slow Food. Зошто? Затоа, значи, 5 години се случува се насе со се ова годинешно издание. Не е ни чудо ако се земе предвид дека во рамките на Slow Food имаме членови кои се врвни технолози и тоа баш за преработката на млеко и млечни производи. Дури и председателот на Slow Food Македонија, Николче Николовски, е технолог и со своите колеги, веројатно почетно и тоа била идејата да се промовира млекото и млечните производи како една важна гранка и препознатлива гранка за Македонија. И во време кога сточарите имаат големи проблеми, кога нашиот сточен фонд значително се намалува, во време кога македонското домашно производство е на работ, оваа манифестација некако добива уште повеќе тежина и значење, дека треба да се поттикне, да се истакне и да се промовира и афирмира македонското млечно производство. Во однос на Млеко 2023, рековме дека пред се му се дава на значење и навистина е добро тоа на млекопреработувачката, не индустрија, туку на малите производни капацитети. Во случајот, колку на сајмот се има најавено дека ќе дојдат од регионот и од Македонија луѓе кои што, еве, било тоа да е во семејното домаќинство го работат тоа или пак е мал капацитет за преработка, има ли интерес да се присуствува на оваа манифестација од страна на млеко преработувачите? Сакам да кажам дека предходно се случувало како биенален настан, значи на секоја втора година, меѓутоа од минатата година Прилеп го Slow Food Прилеп ја преседе организацијата, значи имавме настан лани, ќе имаме годинава и со надеж сме дека тоа така ќе продолжи.
Минатата година се случи млеко 2022 во Прилеп, токму во време кога млекопроизводителите беа на штрајк. Заради ниски цени, заради сите проблеми, се штрајкуваше за пасиштата и така натаму. И токму, еве сега на вкусот на ливадите, ставаме акцент на важноста на ливадите и пасиштата, како еден основен дел од млекопроизводството и од сточарењето. Постојано стигнуваат пријави, досега како што избројив, бидејќи се занимавам со подготовката на текстовите за сите производители, досега се 9 производители пријавени. Освен од Прилеп, имаме од регионот, исто така учесници, и мислам дека сите тие што, односно сигурен сум дека сите тие што ќе дојдат се навистина квалитетни и по нешто посебни и препознатливи производители. Одлично. Станува збор, значи, и за преработки од кравско млеко, од овчко, од козјо, мешавини, други преработки од млеко, и има навистина една богата палета на производи, а прилепчани се познати дека се љубители на квалитетното сирење. До ден денеска постои она дека се доаѓа во Прилеп на пазар да се купи сирење. Дури и битолчани доаѓаат и од други краеви од државава, и мислам дека Прилеп ја заслужува оваа манифестација. Како е планот во однос на почетокот на манифестацијата? Рековме, локацијата е добро позната околу градскиот сад. Ќе има тука, предпоставувам, штандови, на кој начин ќе биде организирано, дали ќе има некаква забава, ќе има ли нешто за помладите кои што сакаат да дојдат и да присуствуваат? Со оглед на малиот тим на луѓе кои работат на манифестацијава, работа има премногу, а се трудиме сите сегменти на една квалитетна манифестација да ги имаме. Тоа значи дека досега, реков, над 30 производители се представија. Освен со млечни производи, ќе имаме и луѓе кои произведуваат други производи. Некои одат во пар со едноставно со сирењето и млечните производи, некои пак едноставно, еве да речеме, природната козметика е поврзана за тоа што користи млеко, за да ги добие квалитетните козметички продукти. Сите 30 и неколку штандови ќе бидат околу сад кулата распоредени. Тука навистина ќе има богат асортиман на производи. Тука се, еве, се поклопи джез фестивалот во Прилеп, пивскиот фестивал, така што се надеваме на добра посетеност. Освен тој дел изложувачки, каде што луѓето ќе можат и да пробаат од производите, и да ги погледнат, да поразговараат очи во очи со производителите, и секако да си купат од она што им е потребно или сакаат да го пробаат. Тука ќе имаме и музичка програма. Имаме една музичка група која ќе настапи, а на наше задоволство и хорот при културно-уметничкото друштво Пере Тошев од Прилеп ќе бидат наши гости, ќе имаат своја 15-минутна програма за отворањето на манифестацијата. Започнуваме во 10 часот наутро и се до 18 часот трае изложбениот дел и тој едукативно забавен дел. Очекуваме, како минатата година, да имаме една трибина поврзана со млекопроизводството, на која што се надевам, како минатата година, ќе ни дојдат гости од ветеринарниот факултет, од факултетот за земјоделски науки и храна и други технолози и луѓе кои се поврзани со тоа производство, но и секако тука е едукативниот дел. Ќе имаме неколку работилници за деца. Сите деца од градот се добре дојдени со нивните родители. Не треба предходно да се пријават, едноставно штом се тука го посетуваат детското едукативно катче. Таму нашата членка, која е дел од тимот за едукација, Јасна Ѓорѓиевска, инаку е психолог, ќе работи со децата. Таа ни е координатор за едукативните работилници, а секако ќе се вклучат и други наши членови, кои на децата, баш вчера ги погледнав,
сите материјали, навистина има многу интересни работи за децата, и да уживаат, и да се забавуваат, ама и да научат. Значи, забава и храна за сите генерации, оние кои што сакаат да дојдат, да присуствуваат, да бидат дел од настанот, па и не мора да купат нешто, но така да се запознаат и да научат. Се добре дојдени утре 10 часот, бидете дел од Млеко 2023, а вкусот на ливадите, што ќе се случува околу саат кулата во Прилеп, втора по ред манифестација што се организира од страна на Slow Food Македонија, односно Slow Food Прилеп. Многу ми е мило, повторно еве уште еден апел, сите оние кои што сакаат убава и вкусна храна, да уживаат и со она паралелно што ќе се случува, рековме, Пивски викенд, джез фестивал, и ова е трета по ред манифестација. Така што верувам дека ќе биде интересно. Оно што би сакала во овој дел од разговорот да напоменам е Slow Food Македонија веќе стана препознатлива по организација на вакви манифестации во, рече се, сите градови од Македонија. Филип, ти си дел на неколку од тие манифестации, особено, барем пред разговорот, овде официјално во студио, напоменавме Охрид, Битола, ќе следуваат, предпоставувам, и во другите градови. Можеш ли да ни пренесеш искуство, дали веќе заживуваат овие настани кај македонските граѓани, кај сите оние каде што сте ги презентирале производите кои што ги имате, и каков е одзивот од страна на граѓаните, се запознаваат ли, знаат ли да направат разлика што е тоа здрава храна, а што е тоа да се има индустријско производство, кое што еве на поинаков начин веќе почнува да се сваќа, почнуваат ли луѓето да ги почитуваат тие придобивки од домашното производство, од органското производство, дали тој развој се случува кај нас во Македонија? Со оглед на тоа што минатата година кога бевме во Италија и зашто разговаравме исто кај вас, кога видов колку премногу се знае и се цени домашното производство и хендмейд популарно наречено, сватив дека далеку сме ние од тоа. Меѓутоа, на сите овие настани, да напоменеме дека уште од 2008 Slow Food Македонија е почната да функционира овде. И полека се развива. Веќе тоа не се ни малку години. Мислам дека промената е очевидна. Особено младите генерации знаат да ја направат разликата и знаат дека неколку денари плюс не се проблем ако се знае што се купува и каков е квалитетот на она што се купува. Така што промените се очевидни. Има луѓе кои веќе ми се случувало на овие настани, зашто ја имам улогата и како член, значи да помогнам на производителите, меѓутоа и самиот сум производител и можам да видам, многу е убаво кога ќе слушнете, е, дојдов заради вас, видов дека ќе бидете на Slow Food, настанот таму и таму, дојдов заради вас. Тој ќе дојде заради мене, ама ќе види уште 30 други производители. Или ќе дојде заради некој друг производител, па ќе ме види и мене. Ги препознаваат луѓето. Дури и странци, се случи кај пријателите од дестилеријата ВК, да дојдат луѓе кои се од Полска, значи купиле предходно и ги чекале да дојдат повторно во Охрид за да си купат од нив. Тоа зборува за еден успех. Секако на странците тоа им е познато од регионов и особено ги вреднуваат домашните производи, меѓутоа и македонските граѓани знаат да ја направат разликата и јас викам подобро да изедеш помалку квалитетно отколку многу, а неквалитетно и да си наштетиш на собственото здравје долгорочно. Имавме еден производител кој викаше: добро, одете, купете си, па после сите тие заштедени пари потрошете ги за лекови. Мислам, тоа звучи може би грубо, ама навистина е така. Знаеме колку, особено што никогаш, малото производство никогаш не е конкуренција, нити има намера да го загрози големото производство. Масовното производство постои со години и ќе продолжи да постои и треба. Едноставно, таков е векот, така живееме и тоа е тоа. Меѓутоа, да ја направиме разликата и да сакаме, ако сакам квалитетно, ќе посетам Slow Food настан, очи во очи ќе се сретнам со производителот, ќе го прашам за се, дури и можам да го искритикувам, ако не сум задоволен од оно што сум го купил.
или да не мора да го искритикувам, можам да дадам сугестија, забелешка. Така што навистина е тој процес прекрасен. И ние кои како производители одиме, уживаме не само за моментот да продадеме нешто, туку и за таа комуникација со луѓето и за прекрасните односи што се случуваат меѓу производителите и купувачите. Ме интересираат искуствата од саемот во Охрид, беше дводневен, беше вечерен саем и секако заради овие забелешки кои што еве не само луѓето од Македонија, туку и заради странци кои што го посетија саемот. Што говори твоето лично искуство, колку си задоволен во однос на тоа како странците гледаат на ова наше домашно производство и оваа наша манифестација. Секако тие се запознати, бидејќи Slow Food функционира практично низ цел свет, но колку ние се прилагодуваме кон вкусовите и барањата на луѓето кои што, еве, би рекла, знаат да препознаат многу порано отколку кај нас. Луѓето кои почесто доаѓаат во Македонија, од било кој дел на светот, знаат дека на вистина сме ние една жива екзотика. Ние сме, може би, многу мали и незначајни по бројот на жители, да кажеме, по површината, како една малечка држава. Меѓутоа, нашата храна на секаде во светот е препознаена. Нас, може би, некогаш многу ни звучи и квази оној момент кога ете познати политичари ќе кажат вашиот ајвар и така натаму. Нас ни е тоа, мислиме дека некој прави лице ни меѓу и ни ласка, ама не. Тоа особено можеше да се види, повторно ќе споменам, во Торино, кога при море од таква храна на македонскиот штант ние не можевме да стигнеме да ги услужиме сите гости кои по 2-3 пати се враќаа да пробаат, да купат. Буквално ме молеа да скинам сува пиперка која беше за декорација, само да им ја дадам, беа спремни да платат колку што јас ќе речам, да ја понесат таа сува пиперка дома. Ние не знам колку, а веројатно не се уште целосно сме свесни што се ние имаме од храна. Нашите рецепти се вистински уникати и тоа не ни се размислува. Кога јас ги нудам ликерите, ракиите, кога ќе се спомне македонска ракија, странците одма, значи, реагираат позитивно, сакаат да купат, сакаат да купат джемови, сладка, да ги пробаат домашните месени работи. Замислете, во 21 век ние имаме на Slow Food на станите тестенини направени под вршник. Мислам, тоа е чиста... Нешто од 18 и 19. Чиста екзотика. Точно. Од друга страна, многу производители направија прекрасен спој меѓу традиционалното и современото. Така што имаме толку интересни иновативни производи, например, целата палета на тартуфи е многу интересна. Потоа на крафт ракиите, како што е ракијата со дестилирано вино и еден сложен процес на преработка со лаванда. Ракија со кафе. Многу имаме домашно месен леп со маја, како што некогаш се правел. Така што зимниците, дури и експерименти со зимници, различни комбинации, така да мислам оти... И кај нас се уште го им многу често на овие настани во Охрид, во Битола, минатата година во Скопје, доживувам муабети од типот, како што правеше баба ми, како што правеше прабаба ми, особено за сладкото дујни, за пелтето, кои се заборавени на некој начин. Сметам дека не е лесно да се издржи овој пат сите тие патувања, одења, средби, додека дојдете до ниво производот да биде препознаен и некој да свати дека тоа навистина му нудите квалитет. Меѓутоа, кога еднаш ќе го препознае квалитетот, голем дел од купувачите се враќаат, бараат и сакаат да го купат тоа. Да, тоа е таа доверба. И тоа е целата смисла на се она што Slow Food го прави. Организацијата е сложен процес, многу обврски, многу работа за оние што сме вклучени, не само во Прилеп, во сите градови. Тука беше Крива Паланка, годинава Богданци имаше настан, имате фестивал на Смоквата. Slow Food некаде е организатор, но често и соработува со други организации, значи
Беше посетата неодамна еве во Кривогаштани на фестивалот на пиперката, имавме покана од Агролидер и од општината. Сега очекуваме тие да ја возвратат нивната посета на нашиот настан и не е важно од која организација сте и нема потреба да се делиме. Важно е да видиме дека одиме кон иста цел и сите колку што можеме да придонесуваме. Јас би рекла да се искачи на заслужениот пиедестал примарното производство и малите преработувачи на храна, без разлика дали тоа е млеко, зеленчук или овошје, бидејќи навистина тие луѓе заслужуваат, а особено се гледа според овој ценовен шок кој што се случува во моментов, заради тоа што претходно зборувавме не недостигаат луѓе за работа, иселувањето е во полн ек во Македонија и треба да се цени она што се произведува со своји раце, бидејќи на крајот на криштата храната треба да се свати како лек, а не само како храна, така да се наполни стомакот. Така е, така е, се согласувам. На крајот од разговорот само уште една ќе напоменеме дека утре во 10 часот Slow Food Македонија, Slow Food Прилеп, Векани, околу градската саат Кула, повелете дојдете, тука сме со храната, со зеленчукот, преработки од зеленчукот, овошје, може би ќе има и вино. Има вино, има тестенини, има джемови, има масла специфични од лешник, има масло, например. Ќе видите некои многу интересни, имаме два штанда со природна козметика, имаме суво меснати производи. Мед исто така. Мед имаме, баш ќе тече мед и млеко утре. повелете на овој настан, меѓу другото и бавчика е да, таму секако. И градината на Филип и уште над 30 други прекрасни производители од цела Македонија и мислам дека и убавата музика и убавата храна, ако ништо друго, сигурно ќе ни влијаат на подобро расположение. Тоа секако, несомнено, а и ќе не послужи и времето. Се надевам. Благодарам, Филип, ние продолжуваме со програмата. Уште еднаш 10 часот, сабота, повелете околу градскиот сад да уживате во се она што регионот и Македонија може да понуди од страна на храна и преработка на храна, домашно производство, домашно рачно произведено и преработено. Мед, млеко, зеленчуци, овошје, па винце, може би и ракија, се ќе има. Да. Продолжуваме со програмата.